Добро, почитувани медиуми, се наоѓаме во населба Сењак. Овде се врши асфалтирање на две улици, асфалтирање на улица Дуго Село, која претходно темелно се реконструираше со промена на подземната инфраструктура, на водовод и канализација, а денес еве се нанесува и асфалтна маса и улица Митрашинска, која се наоѓа во непосредна близина на улица Дуго Село, и со тоа го заокружуваме денешното асфалтирање. Морам да напоменам дека во агендата и во предвидениот план за работа се ставени и други улици кои ќе бидат истретирани и заасфалтирани во периодот кој што следи. Она кое што пред нас ќе биде како предизвик е ценовните покачувања на материјалите со кои што се врши практично асфалтирање, покачувањето на цената на нафтата и цената на чинење на асфалтната маса е предизвик кој верувам дека ќе влијае на динамиката на работа, но посакувам сето она кое што го имаме предвидено во планот за реализација на и програмата за работа да биде завршено, затоа што граѓаните тоа го заслужуваат и како локална самоуправа максимално ќе се потрудиме сите средства со кои што стоиме на располагање, кои ги поседуваме, да ги насочиме кон капитални инвестиции, а тоа е одржување на тековна инфраструктура, постоечка инфраструктура, како и создавање на нова инфраструктура. Во име на тоа, деновиве ќе започнат на активности за трасирање на една нова сообраќајница, која практично треба да поврзи две постоечки сообраќајници. Тоа е сообраќајница која ќе се поврзува од населбата Каваклија до кружниот тек кај Порта Пролет. Со тоа верувам дека ќе се овозможи побрз проток на возила, подобра комуникација и така и ќе продолжиме, затоа што и покрај предизвиците и покрај ценовните шокови, сепак општината е овде за да ги обезбеди потребните средства за реализација на годишниот план за работа. Ова кое што денес се изведува изнесува нешто помалку од 1 милион денари, средства предвидени од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните за тековно одржување и реконструкција на она кое што е предвидено во планот за работа.